Владата донесе уредба со законска сила за запирање на промената на Законот за извршување, со која се запира и примената на Законот за извршување, односно да не се извршува до 30 јуни оваа година, освен доколку со оваа уредба со законска сила не е поинаку утврдено. Согласно последната уредба со законска сила за измена и дополнување на уредбата, остануваат уште 30 дена по престанокот на вонредната состојба која треба да заврши на 23.6, што значи дека на 24.7 оваа година продолжува целосната примена на Законот за извршување. Според оваа уредба, а член 2, се утврдува дека извршителите се должни да се запрат со преземањето на било какви извршни дејства, освен ако имаат предмети за побарување врз основа на законска издршка, со распределба на средствата пристигнати на нивните посебни сметки и доколку за тоа се исполнети законските услови, со дејствијата кои следат по наплата на средствата од должникот, успешно спроведени јавни надавања или продажба со непосредна спогодба. Уредбата се утврдува дека работодавачите на должниците, Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија и носителите на платниот промет се должни да извршат по постапување на издадени налози од страна на извршителите во периодот определен од член 1 на оваа уредба, односно до 24 јули оваа година.